15! Добар ден. Што бе добар ден, цацко, па те нема. Па ја мислам нешто да не си ми љут, те нема нигде да дојдеш. Не бе, доктор, јас многу пати сум дошол, ама ти се нешто пациенти имаше, ќе си направам со сестричките, па, муабет тука. Шо се бе, мене цвеќе ли ми носиш да му има мајката, па ја и ти колку сме се. Друго е, ама. А што викаш со сестричките, а? А, си направам. Не, не те поздравуваат од мене. Ма не, бе, ми кажа, еднашка, ти тишина тамо. Сестро, тишина, молим те, видиш дека тивко малку. Ништо не, и викаш идеш, а? Па ти. Како сте дома, добри се? Ти си мене матичен доктор, јас многу сум ти благодарен, ти за цела фамилија си за нас. Па добро, и дома, домашна посета ни правиш и се, и задоволни сме и така. Добро, кажи нешто, те мачи нешто да те видиме, ги пиеш тие апчињата што ти ги дадов, све тоа у реду? Абе, тоа е у реду се. Е, да чуптем бе нешто вака, да оди, знаеш како викаат, еден е Господ, Господ како ќе ја пише. Баш ми е драго така. Убаво, дали сакаш нешто да се напиеш или? Не бе, доктор, нешто. Што се шуткаш бе, мене можеш да ми кажеш, ти знаеш дека ја и ти. За тоа и дојдов кај тебе, јас близок се осеќам. И ајде да ја кажи, сакаш да. Не кажувај на никој. Ако ти е незгодно, па пиши ми имејл, сега, како да ти кажам, ако нема вируси нешто во. Ајде, де. Вечер имам со една закажано. Закажано? Да. Е, па што ти е незгодно? Да не е со сестрава некоја тука да не? Не, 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 не. Е, па што ти е незгодно, бе? Тука на твој терен не чепкам. Што ти е тогаш незгодно? Со една имам закажано и прв пат ми е вака. Абе, шалер чилена, абе, не се стегај, па ти мушка си, ќе закажеш нормално, што да не да. Знаеш што работа сега ти, знаеш, јас многу сум јак, ама си викам вечер многу случајно се обрукам, да даеш нешто, да биде посигурна работа, да се докажам, разбираш, задоволство поголемо да осетам она. Сакаш ли, добро бе, не, нема проблем, па ти што, те знам, мажиш ти пишем нешто. Текнува, нели? Како малку да појачаме само, секундарно така. Одма еве ти пишем нешто за препотенција, тамо да ја осеќаш впечаток. Е, тоа сакам. Види како, знаеш како викаат црните? Што веќи потисок, болји утисок. Е, тоа. Еве ти ова ништо. Ќе дадеш тамо, нека ти удрат печатче, ова зимаш и ништо, ич да не се секираш, има да оставиш утисок тамо, ајде рипај. И вечер ќе ги, ја ко ќе заврне, ќе ти се јава, баш ме интересира како. И, еј. Докторе, молим те. Та ба работа бе, ние, бе, тој ова, тоа ми е работа, бе, ние, уживај, ти не си прв, знаеш колку идат кај мене, овој беше некој директор, човек, ич не се секирај, не кажувај мене никој. Ти 8 јави се. Ќе ти се јавам ја, ич, ајде, не бе. Ќе имаме први резултати. И ја па мислев цвеќето за мене, ова. Види го, бе, ти. У, ама се изнаработив денеска, бе, ова. Многу пациенти. Све пациенти, ова. Пациенти, бе. Осум те. Чекај, ја цацко, да го видам што направи цаци. Ало, докторе? Како бе? Што направи? Докторе, нема да ти се веруе. Три пати. Три пати? И, браво, браво. Живи те, бе. Три пати, докторе. А она како, задоволна е? Она не е дојдена, докторе, уште, ама 100% ќе дојде. Ќе намине. К15!